Македонската храна е преубава. Инфлуенцата што е во македонската храна е турска. Познатиот белгиски готвач со македонско потекло шеф Марк го посети Штип и без никаков сомнеж ги сподели своите тајни знаења на младите готвачи. Вели дека македонската храна е меѓу највкусните во светот и е рамо до рамо со турската. Во Македонија е веќе 12 години и тука ја пронашол својата вистинска страст кон работата. За разлика од многумина, тој не крие рецепти и техники, туку ги пренесува на младите. Храната и љубовта се мојот живот, порача шефот, кој бара многу ред, дисциплина и врвна хигиена во кујната. Храната е мојот живот. Јас од кој имам 15 години готвам. Ако нема добра храна, не можам да бидам таму. Храната и љубовта. Јас сум човек што споделува. Не ги кријам моите тајни, не сум човек што прави нешто, го крие. Да. Не, не. За жал, многу готвачи се такви, не покажуваат нивните тајни и све, ама мислам оти нашата задача да професор, да биде готвач, да биде шеф на кујна и све, е да го споделува неговото знаење. Неговото знаење е богатство. Јас сум човек многу тежок. Не само на тежина, ама тежок на хигиена, тежок на начинот на го држиш ножот. Има многу детали што мене ме нервират и што мора да се научат. Држи го ножот, извади го од, како да кажам, од даската со грбот, пази да ти биде чисто, да не останува лушпи. Има детали што мора да се почитуваат и овие ми се првите што ми дојдоа на око, да. Марк тврди дека во Македонија готвењето сѐ повеќе станува на високо ниво. Вели има добри готвачи и многу млади што сакаат тоа да го прават, па остана сигурен дека за неколку години македонската храна ќе биде на највисоко ниво. Македонската храна е преубава. Да кажеме, оти типично македонска храна, јас имам научено и навистина тоа го гледам, сум човек што многу патувам. Инфлуенцата што е во македонската храна е турска. Главните намирници, главните рецепти се турци. Турски, пардон, рецепти во македонската храна. Само што го имаме во Македонија е посебни намирници, посебно месо, посебно, како да кажам, зеленчук, што е многу повкусно од турската. Јас 12 години сега што дојдов во Македонија, гледав од почеток имаше пица, паста, скара и такви ствари, гледам оти готвењето сега почна да биде на високо ниво. Имаме добри готвачи, добри млади што сакаат да учат, има добри професори што ги учат позади тоа и сум сигурен за неколку години кој што ќе бидеме на високо ниво. Марк од Штип порача младите да го следат својот сон, да ја извршуваат секоја работа со многу љубов, да бидат секогаш различни од другите и само така ќе бидат успешни во својата професија. Ако сакате да имате добра плата, треба да бидете најдобри. Пазарот дозволува да имаш многу други готвачи. Ако не си различен, ако немаш нешто посебно, ќе остануваш на ниска плата. Ако си способен, ако имаш нешто повеќе од другите, ќе се продаваш за скапи пари.